Малиот Македон Димитриевскиот Тетово, кој поседува надпросечна интелигенција, ги доби златните медали за освоените први места по математика на светско ниво. Гениалецот со кој се гордее цела Македонија е ученик во основното училиште Лирија во Тетово. Минатата година Македон се сретна со председателот Стево Пендаровски. Овие ученици се од посебен интерес за нашето општество и заслужуваат максимална посветеност од страна на државата. Рече тогаш председателот и посочи дека е неопходно институциите да создадат стимулативна средина која ќе го поддржи, потикне и насочи развојот на децата со надпросечна интелигенција.